Како изгледа Дедо Мраз? Дедо Мраз е стар човек, има долга брада бела, со бркови, има црвено одело, црни чизми, има црн кајш. Дедо Мраз има бела брада, е дебел, има црн кајш и има црвена капа. Има бела брада, црвена капа, има црвено одело, црн и жолт кајш и има црни панталони и има црни џебли. Дедо Мраз му го дале името зашто живее на северниот пол и дека е дедо и дека на северниот пол има многу мраз. Каде живее Дедо Мраз? Во северниот пол. Дедо Мраз живее во Лапонија. На северниот пол у Лапонија. Што убаво ти се случи во минатата година? Си играв со моето братче. Тоа што добив брат и што тргнав на училиште. Убаво ми се случи во минатата година што сѐ што му побарав на Дедо Мраз ми ги исполни тие желби и јас што успеав да го видам. Што убаво сакаш да ти се случи во новата година? Сакам убаво да ми се случи наредната година. Јас да можам да учам за бројот 11. Да си поминам убаво со семејството. Наредната година сакам поубаво да ми се случи да го видам дедо. Што сакаш Дедо Мраз да ти донесе оваа година? Нов лаптоп. Јас оваа нова година посакувам сат, капа и шал за фудбал и реквизити за фудбал. Nintendo Switch. Јас убави нешта за нова година посакувам. Само баш некоја играчка една, особено ова е технологија. Што е тоа? Оваа година сакам Дедо Мраз да ми донесе спор, играчка со мотекви. Што научи во старата година? Научив во старата година дека имало бројна оска и дека има елементи на букви. А што сакаш да научиш во новата година? Сакам да цртам и сакам да читам во книга без слики. Што се испраќа за Нова година? За новата година се испраќа новогодишна честитка. Што пишува во честитката? Во честитката пишува среќна нова година, на сите да сте здрави и среќни.